интерес во овој реферат е искажувањето на акузативниот однос, односно на директниот објект во диалектите на македонскиот јазик. Кај повеќе валентните предикати, покрај поедовниот аргумент, односно вршителот на действото, најчесто се јавува и аргументот што го изразува трпителот на действото. Глаголите што именуваат ваква релација се нарекуваат транзитивни, а опишаниот однос меѓу предикатскиот и аргументскиот израз на синтаксички план представува директна граматичка зависност од глагол и во рамките на падежната теорија се определува со терминот акузатив. Во позиција на поднесувач на действото најчесто се јавува назив на некаков материјален предмет, вклучително со живи суштества, но вторично може да биде и абстрактен поим со психички, а не со физички дименти. Во ова излагање ќе се задржиме на неколку специфики во поглед на изразувањето на акузативот во македонските диалекти. Постоењето на синтетичните форми, односно така наречената обшта форма или казус генералис, нивната употреба како директен објект во дел од диалектите на македонскиот јазик и краток преглед на нивната дистрибуција, потоа регуларноста на удвојувањето на директниот објект и на крај општата географија на конструкциите од типот на плюс директен определен објект во македонските диалекти. Започнуваме со ситуацијата во западното македонско наречие. Западното македонско наречие на поголема своја територија изразува една постара состојба со зачувување на посложен деклинациски систем. Односно именките кои имаат посебна општа форма, поседуваат и посебна дативна форма. При тоа зачуваните морфолошки падежни форми се сваќаат како определени, а кај определените именски синтагми основен показател на нивната акузативна функција е одвојувањето на директниот објект, што на територијата на западното македонско наречие достигнува највисок степен на граматикализација. Тоа се примерите под број 1 во вашите хендаути или прилози, да не бидам со англицизам. Значи, како што се гледа и од примерите, општата форма е зачувана